Александар Македонски, Александар Велики, роден во Пела, 21 јули 356 година пред новата ера. Античко-македонски крал од династијата Аргеади, син на Филип Втори Македонски и Олимпија. Походите на Александар Македонски се воени походи на тогашната македонска фаланга кон Азија и Африка. Прво против Персија, а потоа против разни индиски владатели. 20-годишниот Александар наследил моќна држава и добро подготвена војска од својот татко Филип Втори Македонски. Некои грчки полиси направиле обид да ја отфрлат македонската власт, но Александар успел да ги принуди на покорност или да ги придобие. А Грците со страв го одобриле походот на Персија за да се растеретат од ропствата. Првиот поход на Александар Македонски бил походот на Персија. Тоа било време на заслабена персиска власт во големата држава и имало обиди за нејзино отфрлање од страна на покорените народи. Тоа му одело во прилог на Александар Македонски, кој тргнал со импресивна воена сила од околу 30.000 пешадици, 5.000 коњаници и 150 бродови. Тоа сепак била помалу бројна војска од персиската, но многу добро обучена и организирана армија. Александар со неговата фаланга успешно ја покориле големата Персија во 333 година пред новата ера, по битката кај Ис во Мала Азија, против персискиот цар Дариј Трети. После ова, тој продолжил да освојува сѐ што не е освоено и дошле до крајот на дотогашниот познат свет. Ненадејно, на 10 или 11 јуни 323 година пред новата ера, Александар починал во Вавилон. Тоа било само еден месец пред да наполни 33 години.